Бројот на новозаболени од ковид-19 полека се намалува, а се зголемува бројот на оздравени пациенти, како на ниво на државата, така и во општина Штип. Според Институтот за јавно здравје, од 11 до 17 јануари биле тестирани вкупно 14.111 лица, со зголемување за 8,4% во однос на минатата недела. Процентот на позитивни лица во просек е околу 16%, што значи имал намалување за 3% во споредба со минатата недела. Најзастапена старосна група на заболени се лица на возраст над 60 години, а најмала е кај децата од 0 до 9 години. Во изминатото деноноќие на ниво на општина Штип има примено два нови случаеви со коронавирусот, а испишани се три пациенти. Во клиничката болница Штип има хоспитализирани 27 пациенти и 17 на кислородна поддршка, а починати лица нема. Слободни се 31 кревет. Од почетокот на пандемијата во нашата држава, вкупната бројка на ковид дијагностицирани изнесува 89.392. Бројката на оздравени пациенти е 73.983. Починати се 2726 лица, а бројот на активни случаеви изнесува 12.683. Во Штип вкупната бројка на ковид дијагностицирани е 3443. Моментално се активни 178 пациенти.